Каква е моменталната ситуација во Вардар? Неодамна вашиот сопственик Самсоненко кажа дека си заминува од клубот, меѓутоа вие сте во Final Four. Какво е расположението помеѓу играчите? Прво сакам да кажам да беше неодамна состанок што сите пишев те за на Самсоненко и Михајло и имале ние сме тој состанок со играчи, со управа и нам само кажале да мора да почекаме 10 дена, веќе поминало, мислим дека седум. И ние сме немаме никаква информација, има надеж, има неки ветувања да ќе биде се во ред, али уште никој не знаат и сега сме фокусирани ни на таа работа што одговарат нам за три-четири дена, а како да се спремаме за Келн, за Final Four, и веруваме да се ќе биде добро, затоа што се лесна, ние сме играчи, тренер и управа, ние сме сите сакаме да остане Вардар таков каков што беше. И ако то исполни такви ветувања, тогаш се супер. Сите играчи ќе останат и се окей. Али ако ќе биде нива малце подоле, подолу, то не знам што да очекуваме. Дали се вистински оние муабети дека 6-7 месеци не сте земале плата, дека сепак оставате срце на терен секој пат кога ќе излезете и дека се борите за победа? Тако кажам, се што официјално кажал Роберто на пресконференција во Пексеги, то се е истина. И да, но, знаете, не таква комплицирана ситуација скроз да, не знам, ние сме годину дена скоро не добили плати. Да, али клубот на различен начин сакал да помогне, тоа значи не оставил нас без ништа, без леб да јадеме. Не е ситуацијата таква каква што беше пред неколку години. Ситуација нормална да беше тешка и ние сме во таква тешка ситуација направили, ја мислам, многу голем чекор, затоа што, верувајте мене, ова е различна екипа од тога што од претходни две Кога го освоивте Final Four-от, да. И следната сезона кога ние сме пак играше.